Партиите од коалицијата за подобра Македонија ја подпишаа декларацијата Македонија 2020, со која се обврзуваат дека ќе ги штитат интересите на државата и на граѓаните. Лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски рече дека коалицијата ќе обезбеди посигурна иднина за сите луѓе во Македонија. Наш стратешки приоритет останува зголемување на економскиот раст и на вработеността, пораст на животниот стандард на граѓаните и подобар и поквалитетен живот. Нема да остапиме од стратешката определба за интеграција на Република Македонија во Европската Унија и НАТО. Ќе вложиме максимални напори за борба против организираниот криминал и корупцијата и ефикасно спроведување на правото. Ќе ги напредуваме меѓуетничките односи врз принципите на меѓусебна толеранција и почитување и подеднаков третман на сите пред законот. Председателот на ГРОМ Стефчо Јакимовски објасни дека неговата партија во коалицијата е влезена без поставување никакви услови, бидејќи како што истакна станува збор за интересите на државата. Јакимовски е еден од ретките луѓе близок со двајцата лидери кои најдолго имаат управувано со Македонија од независноста. Пред Никола Груевски, Јакимовски беше близок и со поранешниот премиер Бранко Црвенковски. На прашањето која е разликата помеѓу Груевски и Црвенковски и зошто се решил да соработува со Груевски, Јакимовски одговори дека лидерот на ВМРО-ДПМН е донел нови методи во управувањето со владата и дека тоа донесло резултати. Што се однесува до господинот Бранко Црвенковски, мислам дека тој си има одиграно своја улога од одредени историски околности во Република Македонија. Сметам дека дал онолку колку што можел и умел, имајќи во предвид неговото искуство или неискуство, односно што владата е преземал на 28 години од својата возраст, но очигледно дека со овој начин на менаджирање кој што го прави Никола Груевски има сериозно поместување во делот на развојот на инфраструктура на Република Македонија, во развој на странските инвестиции, во функционирањето на државната и јавната администрација, во односот кон граѓаните, во отчетноста. Декларацијата Македонија 2020 ја подпишаа повеќе од 20 партии. Новаа коалиција е единствена за сега која ќе учествува на изборите, а се уште ги нема откриено кандидатските листи и нивните носители.